Јавните претпријатија и општините стигнаа до досега најголемиот долг и тој сега изнесува неверојатни 444 милиони евра, пишува портал b.mk. Според анализата, најзадолжено локално јавно претпријатие е Водовод Куманово со пријавен долг од 8,8 милиони евра. Веднаш зад него е јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје со должнички износ од 8,5 милиони евра. Водовод Охрид во јуни пријавил долг од 6,1 милиони евра, а до него е јавното претпријатие Тетово за 5,4 милиони евра неплатени сметки. Голем долг има и Комуналец од Струмица и тој изнесува 4,6 милиони евра, што е приближно еднакво и на јавното претпријатие Исар од Штип. Освен јавните претпријатија, во долгови се дават и општините, но за уште поголеми суми. Парите од владината помош за враќање на долговите беа фрлени во бунар, бидејќи тие повторно направија големи долгови. Така, општина Тетово има долг од 12,2 милиони евра, иако за три месеци долгот е намален за 2 милиони евра. Веднаш по неа најзадолжена е општина Гостивар со 8 милиони евра, но за три месеци Гостивар долгот го зголемил за нови 50.000 евра. Со огромен долг од 4,7 милиони евра е Охрид, а сразмерно помалото Делчево со 3,1 милион евра е помеѓу поголемите должници. Вкупно сите јавни претпријатија на централно и на локално ниво, заедно со општините, сега долгуваат 444 милиони евра, а на квартално ниво долгот е зголемен за 2,2 милиони евра.